Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Киси Менада. Во нив ќе гледате. Чествувањето на Бадник во Тетово започна во манастирскиот комплекс Свети Георги Победоносец во Мала Речица. Бадник во Гостивар се прослави с утринска литургија и бадникова поворка со која дечињата го најавија Христовото раѓање. Трговците се жалат дека е намалена продажбата на производи, дури и за време на празничниот период. Православните христијани во земјава го прославуваат Бадник. Чествувањето и оваа година во Тетово започна во манастирскиот комплекс Свети Георги Победоносец во Мала Речица. Прославата на Бадник во Тетово, како што налага традицијата, започна во манастирскиот комплекс Свети Ѓорѓи Победоносец во Мала Речица. По едногодишна пауза поради пандемијата, денес повторно во овој храм се осветија бадникарските гранчиња, кои верниците ги понесоа во своите домови. Денес традиционално одбележуваме прослава на Бадник. Имено од тука се осветува бадниковото гранче и се носи бадникот во градот Тетово низ домовите. Оваа традиција е повеќе годишна. За минатата година беше поради пандемијата во прекин, годинава повторно верниот народ дојде да се помоли во овој свет храм за здравје, за спасение и во радост да се пречека Христовото рожденство. Присуството на верниците секоја година е се помасовно, а традицијата ја продолжуваат и младите. Ова е, да ви кажем, голем ден за православните, нас мислам, че чувството е стварно многу големо. Пошто ние цела недела, прошла неделата бевме чистевме овде малку, па вчера помагавме околу јадењето, салати, мешање, тие работи, тоа се сечење. И стварно душевно е да се наполни човек на вакви места и на вакви денови. Се продолжува традицијата, значи ние ги носиме и помладите овде, за да видат што е, како е, мислим, за нашата православна вера и да видат традицијата како се одржува. Значи, ја пренесуваме традицијата на нашите поколенија што има и ние. Со празничните прослави повторно заживува ова древно светилиште и полека го добива својот лик, откако беше запалено во 2001 година. Покрај православните верници, во обновата учествувало и муслиманското население. И се формира повторно еден одбор за обнова на манастирот, манастирско настојателство, кое што на чело со свештениците протоиереј Мирко Станковски, протоиереј Томислав Јосифовски и граѓани од градот Тетово повторно ја обновуваат црквата. Се прави проект, јас како архитекта го изработив проектот, од Будимир Апостоловски го изработи иконостасот, се фреско живописа и така сега црквата повторно се освети пред 2 години и сега е во функција. Одбележувањето на Бадник во Тетово продолжува во вечерните часови со палење на бадникарските огнови во Малата, додека помладите со маскембал го продолжуваат празнувањето во кафулињата и рестораните во градот. Чествувањето на празникот Бадник во Гостивар започна с утринска литургија и бадникова поворка во која учествуваа дечиња. Со песна и насмејани лица, младите гостиварци го најавија Христовото раѓање. Гостивар ја продолжи традицијата за Бадник. Утрово се одржа бадникова поворка, со која символично беше најавен големиот христијански празник Божик, ден на раѓањето на Спасителот Исус Христос. Црквата Успение на Пресвета Богородица во срцето на градот беше центар на празнувањето. По празничната литургија,
Дечињата учесници, придружувани од свештениците од гостиварското архиерејско наместништво, со 3 опходи околу светиот храм, ја пееа старата коледарска песна Вечниот Бог. Поради состојбите со пандемијата изостана движењето низ градските улици, но символиката на празникот сепак се задржа. Оваа година нема да се одржи бадниковата поворка низ градот Гостивар од црквата тука Пресвета Богородица до Света Петка, туку ќе се одржи во кругот на самава црква на Богородица со вртење на 3 круга и колку да се обележи денот поради состојбата со ковид. И тоа им пожелувам на сите дачиња многу здравје, љубов, да се сакат, тоа е најбитно. Како што е обичај за Коледе, децата од организаторите на поворката беа дарувани и си добија новогодишни пакетчиња. Без оглед на возраста, тие со радост и возбуда учествуваат во негувањето на христијанските обичаи и традиции. Се чувствувам многу убаво. Зошто се одлучи да учествуваш во оваа традиција? Па заради празникот, дека е убав. Како го славите празникот? Навечер правиме лепче со паричка и кој ќе добие паричката, тој има среќа. Во оваа поворка јас учествувам дека сакам да извршам традицијата што е за Бадник и Како се чувствуваш на овој празник? се чувствувам среќен и горд. Колку е овој празник за тебе? Како се чувствуваш? Се чувствувам убаво и полесно се чувствувам кога дојдовме тука да испееме и во црква. Како го славите празникот? Дома имате некоја традиција? Тоа што е со паричето во комадот, тоа. И со трпезата. Молам? Желби за празникот за новогодишна? Да ја нема повеќе оваа пандемија, да биде се во мир. Поворката во Гостивар се организира со благослов и поддршка на владиката Господин Јосиф и Македонската православна црква Охридска архиепископија. Славењето на Бадник во кругот на црквата Успение на Пресвета Богородица продолжува и во вечерните часови со бадников оган и огномет. Со пост на трпеза, денеска верниците ќе го заокружат 40-дневниот пост, а најмладите пак пеејќи коледарски песни ќе го најават Христовото раѓање Божич. Православните верници ширум светот денеска го празнуваат Бадник, предвестник на големиот христијански празник Божич. На Бадник 40-дневниот пост се заокружува со постна трпеза, а на овој ден децата пеејќи коледарски песни го најавуваат Христовото раѓање Божич. Отец Александар Стојановски од Тетовското архиерејско наместништво говори за празнувањето на овој христијански празник. Еве се наоѓаме во предпразненството на рождеството Христово. Сушност Бадник е ден пред Божич и Црквата Божја секогаш за големите празници прави вовед во празниците, во тајната на празникот, и тие денови пред празникот ги нарекуваме предпразненство, особено утре значи е предпразненство или подготвителен ден за Божич, и наутро значи ќе биде служени царските часови и Света Василиева литургија со вечерна. Она што сакам да го напоменам е дека во предпразненството на Божич луѓето треба да се воздржуваат од неумерени веселби, од пијанки, од конзумирање на мрсна храна, бидејќи тоа е ден за пост и ден во кој треба да се подготвиме за Божичната литургија и за тоа да се причестиме со телото и крвта Христови. Бадник и Божич се поврзани со многу обичаи. Тетово пак важи за град со интересна традиција кога е во прашање овој празник, а тоа е бадниковиот маскен бал, познат како бадњабаба. Покрај тоа, традицијата во Тетово за Бадник го вклучува и традиционалното палење на бадникови огнови низ повеќе тетовски улици и мала. Трговците од градскиот зелен пазар во Тетово се жалат. Велат луѓето немаат пари. Намалена е продажбата на производи дури за време на празничниот период.
Залудно седиме на тезгите. Производи има, луѓето се шетаат низ пазарот, но никој не купува. Ова го тврдат трговците од градскиот зелен пазар во Тетово. Тие истакнуваат дека цените се малку покачени, но луѓето општо немаат пари и продажбата е намалена, дури и за празничниот период. Се цените покачени? Многу. Претерано. Народ пари нема, цените се качени, тоа е работа. И ми седимо за џаба овде. За празнициве немаше? Не бе, 2 дена. Што ќе правиме со 2 дена? Тоа е работа. Се движи народот, шетат, пари немат да купат. Нема ни народ, нема и мора да и пусти цена, затоа. За празнициве нема заинтересирани? Ништо нема. Нема ништо нема. Значи слаба продажба? Слаба. Ево иде. Ретком, како вие гледате, нема ништо баш. Па цените се нормално поскапени од другата година. Секој туре што се зема, нова цена. Продажбата е слаба, тоа, луѓе нема. Нема ниту за празнициве? Празниците многу слабо. Не е више како други години. Ова година многу слабо. Тезгите се преполни со свежи производи, но ретко кој застанува да купи некој од нив. Трговците велат дека во поголем дел од денот дури и да не се забележува фреквенција на купувачи. Угостителите во кафулињата организираат музички настани за Бадник, но како и досега на гостите ќе им бараат сертификат за примени 2 дози вакцини за влез. Традиционално во Тетово младите се маскираат и во текот на вечерта се забавуваат во локалните кафулиња и кафејани. Оваа година е различна од претходните по тоа што угостителите мора да им бараат сертификат за вакцинација на гостите за да можат да влезат во објектот. Угостителите велат дека за нив е тоа непријатно чувство, но мора да го почитуваат законот. Да, и е непријатно искуство, зашто некој негира, вика на брзински кафе да испием, да бегам мал, а ние не знаем во кој момент може инспекција да имаме и тие работи да бидеме казнени, така да е незгодно, ама тоа што да правиме мора. Има намалување на муштери и тоа се не некоја драстична промена, ама има, се осеќа, да. Во некои од кафулињата и кафеаните се организираат музички настани, каде што ќе настапуваат диџеи и музичари. За Бадник имамо диџеј од Скопје, диџеј Славе. Ќе биде значи маскинбал имамо секако Тетово, ќе бидеме сите тука маскирани и за време на маскинбал се пак ќе бараме сертификати, без разлика дали се маскирани или не. За Божиш мислам дека нема да се работа, ќе седиме сите дома. А за понатаму не знам. Ќе видиме како ќе се организираме и тоа. Угостителите велат дека намалена е фреквенцијата на гости заради рестрикциите, но сепак се обидуваат барем овој период да понудат програма преку која ќе се одбележат празничните денови. Градоначалникот на општина Јагуновци Димитар Костадиновски денеска одржа пресконференција. Во продолжение во целост ви го пренесуваме неговото излагање. Наместо празнична честитка за Бадник, денес сум принуден како градоначалник да ви известам за заканите и уцените со кои се сочувам секој ден. Имено вчера на ден 5.1.2022 година во 11:30 часот во просториите на општина Јагуновци, поточно пред архивата, додека поминував, слушнав арогантен однос спрема архиварката од лице кој инсистира да направи фалсификување на документи, односно да повлече фактури од 17.9.2021 и да внесе нови изменети фактури со ист датум. Лицето кое се закануваше на архиварката е управител на фирма со електроматеријали кој 2 месеци се обидува преку архивата да адаптира 4 договори и 4 нови фактури, односно да ги внесе во деловодник. Неустиво му укажав дека обидите за фалсификување нема да ги дозволам и доколку се чувствува оштетен, слободно да во постави судски спор. Управителот на фирмата се нафали и на мене и со најпоградни зборови пред архиварката и уште една вработена ме омалважуваше и ме се закануваше. Се воздржав од кој било и каква конфронтација и го замолив да ја напушти општинската зграда и дека 5 пати до сега му укажав дека за негово побарување е избегната тендерска постапка за набавка на сјалици за улично светлување, дека и покрај избрана на тендер друга фирма за електроматеријали, неговата фирма без заведен договор за набавка
и без заведени фактури во архивата бара исплата на 4000 евра, односно 4 фактури по 1000 евра плюс ДДВ за заменети 6 сијалици на улично осветлување во центарот на Егуновце и 19 сијалици во приватен имот. Управителот на фирмата, револтиран, ме пријавил во полиција. Полицијата направи увид во 13 часот, зеде изјава од мене и од вработените присутни на настанот и констатираше дека се работи за лажна пријава и дека пријавителот бил тој што навредувал и омалважувал. Веднаш после увидот на полицијата започнаа притисоци врз вработени да даваат лажни изјави. Во полиција записникот намесно лажно пријавување и омалважување кон мене, хибридниот режим предводен од СДСМ, направи преквалификација и пишува пријава за вербален напад од моја страна спрема управителот на фирмата со законски побарувања од општина Егуновце. Почитувани, јас ќе ја заштитувам општина Егуновце и буџетот на општина Егуновце од секакви незаконски побарувања и фиктивни трошоци и ќе одолјам на сите притисоци и закани кон мене. Во понеделник ќе поднесам соодветни поднесоци до јавното обвинителство, за да крај се обелодени како се работело и како се обидуваат да продолжат да импумпуваат пари од буџетот на општина и да не дозволат со измислени сценени настани да ми вршат притисоци да плаќам незаконски фактури. И на крај за многу години да ни е Бадник и денешниот ден. Бидејќи Бадник во Тетово традиционално се прославува со маски и шега, со вас одлучивме да споделиме неколку интересни моменти од нашата работа. Сигурно сте се прашувале каков е процесот на снимање вести или одење на терен како дел од новинарската професија. Ова се моментите од тимот на Кис Именада телевизија кои се надеваме дека сладко ќе ве насмеат. Што сум видел дече убаво, еј убаво, што сум видел моме Почитувани гледачи, ги следите регионалните вести на телевизија Кис Именада. Општина Гостива ќе ги пренамени Ау. Ладно. Ајде, деки! Ајде, излагај. Ми студи. Фала за Димаш. Со джемпери почнавме да читаме. Ама облечи овде кошулја да те видим. Не бе, немам кошулја овде студија. Тетко Натали, викни од Дејан бека. Телефонов му се гледа? Ама... Мојот iPhone покажува. Рекоше ми како друго има. Сега и не ќе грешим. Ајде, чао. Милениумски сведоштва за идентитетско. Заглавуе ова. Стискај, плей, не иќе. За всеки случај. А зошто онку дигната камерава, ја како ќе читам у идиотов? Аха. Да бегам настрана, треба? Не плачи, млад матоку. Советот на општина Гостивар го усвои буџетот за Втора година поред, како... Чека да не ми е уклучен. Свети црвено!
Дека сум риба на сувол, не сам. Ај, не ме нервира и ти си, Азуело. Сега не бързаш. Ми падна. Ај. Попова шапка во полн сјај со 40 на сантиметри снежна покривка. Не. Попова шапка во полн сјај со снежна покривка. Не. Ај. Чекай, потоли. Остай го. Попова шапка во полн сјај. Среќни новогодишни празници уште еднаш. За лудата новогодишна ноќ ќе запалиме оваа светичка тука и ќе гори како нашите срца што горат. Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите. Ви благодариме на вниманието. Пријатно. Шо беа вести, ве ала? Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите. Ви благодариме на вниманието и ви посакуваме пријатна Бадникова вечер.